Вочина најавената средба во Њујорк на 17-ти овој месец на медиаторот Нимиц со преговарачите Наумовски и Василакис, денеска повторно средба на шефовите на дипломатиите на Македонија и Грција Димитров и Кодзијас. Од двете министерства најавија дека во фокусот на разговорите се прашања од билатерален интерес, како и на тамошно зајакнување на мерките за градење на доверба. Нејасно е засега зошто и Скопје и Атина до последен момент го држат во тајност местото на средбата, која според грчките медиуми известно е дека се одржува во Солун. Од МНР најавија повеќе детали по завршување на состанокот, кој сепак доаѓа во период на подигнати очекувања како во Скопје, така и во Атина, за подготвеноста и од двете страни во наредните неколку месеци да се стави крај на спорот, кој ги блокира македонските интегративни процеси. Средбата Димитров Кодзијас доаѓа само два дена по средбата што во Атина ја имаше вице-премиерот Бујар Османи со грчкиот министер. Во интервју за грчка Антена Османи најави дека е време да се затвори спорот за името и оти е известно дека може да се стигне до прифатливо решение и за двете страни. There is a solution that is mutually acceptable and without sort of attacking the most sensitive values that both sides have over this issue. Во меѓувреме и Скопје и Атина ги негираа медиумските написи за Нова Македонија како можно решение на спорот, додавајќи дека се уште не е стигнато до фазата да се разговара за конкретни предлози. Сепак известно е дека на средбата во Њујорк и Скопје и Атина намаса пред медиаторот ке понудат своји предлози. Нимиц најави за честена динамика на средбите, што е дел од најавите дека до јунскиот совет на ЕУ двете земји би дошле до можниот компромис, отворајќи ги пред себе месеците на суштински разговори за билатералниот спор.